Здраво на сите, јас сум Ева Пановска од ЈАТО Трски, прв скопски извинички одред, и денес ќе правиме 3D честитка за Велигден. Потребни материјали ви се стиклепак, потребни исто така ви се и листови боја, но ако ги немате, земете од најобични бели листови и обојте ги во некои ваши омилени бои кои да се. Првиот чекор ќе биде, за тие што немаат листови во боја, на белиот лист да ги обојат. Прво ќе ви требаат два бели листа, а потоа да ги обоите во две различни бои. Откако ќе го завршите тоа, ќе одиме на нареден чекор. Откако ќе го направите тоа, треба едниот лист да го извиткаме слично како да правиме лепеза. А сега ќе ви покажам тоа како би одело. Тоа би требало да оди вака. Ќе го земеме листот, од едната страна ќе го извиткаме, па го вртиме од другата страна и пак го виткаме. И така, но треба да оставиме барем до овде, тоа долу треба да остане неизвиткано, а за тоа ќе дознаеме во наредниот чекор. До сега, за тие што не сфатија, некако вашиот лист до сега вака би требало да изгледа и така ќе продолжиме понатаму. Како што и напоменав, еве, отприлика волку место би ви требало да оставите. Откако ќе го направите ова и добиете овој резултат, ќе ви треба вашиот стиклепак. Потоа, залепете на него. Откако ќе залепиме тука, потоа треба листот да го превиткаме на пола, а тоа би требало вака да оди. И долу внимателно подстиснете го за да ви се залепи. Потоа ќе го добиеме ова прекрасно нешто. Потоа ќе ви требаат вашите ножици. Потоа треба да ги исечеме вашите краеви. Тоа би одело вака. И двата краја би требало да бидат вакви, а не вакви. Откако ќе го добиеме ова, се префрламе на украсување, како што рековме, бидејќи ни се ближи Велигден. Оваа честитка ќе украсуваме за Велигден, но ова не е специјално за Велигден. Можете и за Нова година, и за некој роденден, не само вака да си украсувате, бидејќи ова е прекрасна честитка. Потоа ќе ви треба еден бел лист. Потоа на него ќе нацртаме едно зајаче, ќе го боиме и ќе го исецкаме. Откако ќе го исецкате, обоите и исечете вашиот зајак, треба да го залепиме на честитката. Ако сакаме честитка да испадне по 3D, не треба тогаш тука да го лепиме, туку на овие реси. Откако ќе го залепите вашиот зајак, повторно ќе ви треба лист и ќе нацртаме помали јајценца, нормално, од зајачето и ќе ги обоиме и ќе ги залепиме до зајачето. Поубаво би било јајценцата да се во различни големини и форми. И откако ќе ги залепите вашите јајца, вашата честитка е тотално готова. Вие може да си додавате уште некои работи, памук, некои светки украси, но од мене толку. Се гледаме во наредна прилика. Се надевам дека ви се допаѓаше оваа 3D честитка. Чао!